Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција го истражува случајот со спорниот тендер на Манав и улогата на генералниот секретар на владата Драги Рашковски. Од обвинителството велат дека кон овој предмет за набавката на радарскиот систем во македонската навигација е споена и кривичната пријава за Рашковски поднесена од ВМРО ДПМНЕ. Сомнежите и обвинувањата за можна корупција дојдоа по објавувањето на аудиоснимка, снимка, во која наводно се слуша гласот на генералниот секретар и договарање на тендерот кој го добила италијанската фирма Леонардо Во август надлежниот јавен обвинител што постапува по предметот до Министерството за внатрешни работи издаде наредба за прибирање на севкупната документација за предметот. Наредена е и темелна анализа на документацијата, пошто обвинителството ќе донесе мериторна јавно обвинителска одлука за понатамошниот тек на постапката. По објавата на снимените разговори уште летоска, Рашковски ја демонтираше неговата евентуална вмешаност. Денеска прашан за коментар. Тој за Телевизија 24 вели дека не е информиран што се случува во обвинителството, но и дека ќе се јави таму доколку да повикан да ја каже својата страна. Немам информација. Обвинителството работи независно. Од ВМРО ДПМНЕ, кои поднесуа кривична пријава за Рашковски пак, велат дека власта прави обид да го заташка случајот. Наместо да се гони Рашковски, на полициски сослушувања се повикуваат новинари кои известуваа за случајот. Леонардо уште еден случај на висока корупција, дел од октоподот на државната мафија за кој што јавното обвинителство и сиот правен систем заедно со државната комисија за спречување и корупција се ставени во функција да го спасат секретарот на владата и да не се открие главата на октоподот. Леонардо исто така и рекет немаше воопшто да доживее и да се отвори како процес доколку не излезеше во медиумите, домашни и странски, за сега повторно да се закочи истрагата. Антикорупционерите уште во јули отворија предмет за спорната јавна набавка тешка 7 милиони евра. Тие побараа во истрагата да се вклучи и државниот ревизор, кој истражува како е водена јавната набавка и дали се испакени пари според договорот. Антикорупционерите исто така вела дека од МНАФ добила обебна документација и дека ќе им треба повеќе време да го оценат предметот.